За прв пат по повеќе од 20 години Министерството за внатрешни работи, во соработка со Министерството за образование и наука и Здружението на автошколи и инструктори на Република Македонија, изготви прирачник за полагање на возачки испити. Идните кандидати за возачка дозвола од сега ќе можат да учат од прирачник за полагање возачки испит, кој вчера беше промовиран во Министерството за внатрешни работи. Прирачникот е испечатен на 158 страници. Во него се опфатени сите измени од Законот за сообраќај, измените во законите за возила, за јавни патишта, за превоз во патниот сообраќај, превоз на опасни материи, работно време и задолжителни одмори на мобилните работници и возачите и другите актуелни правилници. Возачите, прв пат во независна Македонија, добиваат соодветна литература, која ги содржи сите информации и проблеми опфатени со теоретскиот дел од возачкиот испит. Тоа што е еднакво важно е каталогот на сообраќајни знаци, кои секој возач може да ги види на едно место. Прирачникот има четири поглавја и е изготвен во заедничка соработка на Министерството за внатрешни работи, Министерството за образование и Здружението на автошколи и инструктори. Прирачникот ќе биде достапен и преку официјалната веб страница на Министерството за внатрешни работи. Новина е и публикувањето, исто така преку www.mvr.gov.mk, на верзиите на сите прашања за електронските тестови и точните одговори. За сите категории возачи досега се изготвени 1200 прашања, а во подготовка се дополнителни 400 прашања. Со тоа бројот на комбинации генерирани со тестот во моментот на полагање изнесува над 100 милиони и невозможно е нивно учење на памет. Од почетокот на ноември лани, кога почна електронското тестирање, досега се пријавиле 9884 кандидати. Од нив само околу 53 одсто, односно 5232 кандидати го поминале тестот, за разлика од порано, кога процентот на успешност изнесуваше над